Почитувани, изминуваат точно 3,5 години од преземањето на Социјалдемократскиот сојуз на локалната власт во општина Гевгелија. Па редно време е да ги сумираме резултатите од нивното досегашно работење. Очигледно е дека сите нивни заложби во предизборната програма за локалните избори во 2017 година беа мртво слово на хартија. Се ветуваше се и сешто, се нудеа невозможни решенија за сите проблеми, но на крај маските паднаа пред граѓаните на општина Гевгелија. Денес, на неколку месеци од завршувањето на мандатот на градоначалникот Сашо Поцков, евидентно е дека развојот на општина Гевгелија стагнира како резултат на неработата и неспособноста на оваа локална власт. Општина Гевгелија 3,5 години стагнира во развојот, бидејќи градоначалникот Сашо Поцков не реализираше ниту еден капитален проект за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните од нашата општина. Општина Гевгелија 3,5 години стагнира во развојот, бидејќи недостасуваат многу системски решенија кои беа ветени од Поцков. Тоа се проектите кои требаше Гевгелија да ја направат поубаво место за живење, чиста и зелена. Тоа беше и мотото кој ја даде последната финеса од неговата сликовница или програма од 20 на страни, наречена Живот во Гевгелија. Изградба на Западен булевар и изградба на катна гража за решавање на сообраќајниот хаос во Гевгелија, изградба на нов градски парк, изградба на нова детска градинка, изградба на атмосферски канализации во Гевгелија се проектите кои се од приоритетно значење за граѓаните на општина Гевгелија. Проекти кои Поцков ги вети, но не ги реализира. Ветувањата останаа нереализирани во населените места, иако беше навестувано дека секое село ќе добие асфалтирани улици, нова и функционална мрежа на атмосферска и фекална канализација. Поцков вети дека во општина Гевгелија ќе се вложат премногу средства за развивање на селскиот и планинскиот туризам, но не успеа ниту 800 метри да ги асфалтира до село Умо. На младите градоначалникот Сашо Поцков им вети спортско-рекреативен комплекс со базен, па потоа се пишмани. Им вети и мултимедијален центар со кино, но проектот остана само на слика. Од една надалеку позната урбана средина, изминатите 3,5 години, Гевгелија се претвори во најобична паланка во која недостига културен процут и духовно збогатување. Се уште немаме решение за бездомните животи, проблем кој е од огромно значење за Гевгелија. Гасификацијата на општина Гевгелија воопшто не е започната, иако тоа беше посочувано како главен предуслов за локалниот економски развој и двигател на слободните економски зони. Оваа локална власт не изгради сериозна стратегија за развој на туризмот и искористување на сите туристички потенцијали во општина Гевгелија. Оваа локална власт не изработи еколошки акционен план, иако во Гевгелија имавме голема загаденост на воздухот во одреден период изминатата година. А локалната економија е пред целосен слом. За само една година над 1500 наши сограѓани останаа без своите работни места и основни средства за екзистенција. Локалната самоуправа се однесува како нем наблюдувач на економската катастрофа и не превзема ништо да се најде алтернативно решение за секого. Визијата на Поцков за донесување на урбанистичките планови на во градот Гевгелија и населените места кои се основа за економскиот развој се претвори во катастрофа. Донесувањето на само еден детален урбанистички план во цел мандат вистински осликува работата на градоначалникот Сашо Поцков на штета на граѓаните на општина Гевгелија и бизнис заедницата. Заради неспособноста на оваа локална власт, општина Гевгелија во изминатите 3,5 години не ги реализира средствата во износ од 2,5 милиони евра добиени како грант од КАЕ банка во време кога ВМРО ДПМН ја имаше локалната власт во Гевгелија. Потребни ќе бидат многу денови за набројување на фиктивните и неостварени проекти на Социјалдемократскиот сојуз во Гевгелија, наведени во нивната предизборна книшка Живот за сите. Животот дојде за функционерите на Социјалдемократскиот сојуз во Гевгелија и нивните најблиски, не и за честните граѓани на општина Гевгелија, бидејќи нема место во нивната приказна. Почитувани, оваа регресивна политика на Социјалдемократскиот сојуз ќе се казни еднаш за секогаш. Граѓаните на општина Гевгелија заслужуваат богата
и просперитетна општина. Заеднички, со реални проекти и многу работа, имаме задача да и го вратиме на Гевгелија некогашниот имидж на најперспективен град во Република Македонија.